Православните верници утре го слават големиот христијански празник Богојавление Водици. Празникот кој се слави уште од вториот век е поврзан со крштевањето на Исус Христос во водите на реката Јордан од страна на Свети Јован, кој од тогаш се нарекува Крстител. А фаќањето на крстот значи соединување на човекот со Христа. Овој празник се нарекува уште и Водици заради големиот водосвет што го извршува црквата на овој ден. Традиционално во водите во градовите и другите населени места низ Македонија ќе бидат фрлени крстови, а најмасовно се очекува да биде во Скопје и во Охрид. Се верува дека со фрлањето на крстот водите се осветуваат и стануваат лековити, а тоа што ќе го фати крстот ќе го следи благослов и среќа цела година. Со Водици извршуваат така наречените некрстени денови. Богојавленската литургија во Кочанскиот православен храм Свети Ѓорги ќе започне утре рано изутрина во 7 часот. За подготвеността на Кочанската црква за овој значаен ден, еве што вели ѓакон Димитар Арсовски. По повод големиот христијански празник Богојавление, или кај народот познат како Водици, на 19 јануари во сабота, со почеток во 7 часот ќе има утрено богослужение, во 8 часот ќе има Света Златоустова литургија, а веднаш по завршувањето на Светата литургија ќе има свечена литија до водите во Кочанската река, каде што чинот на потопување на крстот ќе биде извршен, значи не традиционално како сега во 11 часот, туку за оваа година е најавено присуство на неговото високо преосвештество митрополитот Берганлички Иларион, па така по тој повод потопувањето на Чесниот крст ќе биде во 12 часот. Годинава за Светиот крст во водите на Кучанска река се пријавени голем број на наши сограѓани. За несрекниот кој ќе го фати крстот се обезбедени пригодни награди од Македонската православна црква, од градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски и од спонзори.